Прво, да завршиме со пописот, да видиме колку со граѓани се изјаснуваат како бугари, поетнички идентитет, па после тоа да се размислува на измени на уставот. Но многу е битно да напоменам дека ние потрошивме години и години докажувајќи дека сме различно попишани и различно сме ставени во историската, во историографијата или во пописите од Турска империја, од другите балкански држави, различно од бугарите. Еве ни сега шанса, конечно да се попишеме различно, македонци и бугари, и ете ни шанса во иднина, во македонскиот устав, да стоиме различно. Тоа е македонски интерес.